и најбруталната дисциплина. До 71 килограм, Тончо Луканов од Бугарија против Слободан Кајмаковски од Македонија. Во текот на оваа борба ќе зборуваме и повеќе за овој спорт во нашата земја, во Македонија, воопшто за кикбоксот. Но ќе го проследиме прво влегувањето во рингот на Кајмаковски, добро позната нумера. Слободен Кајмаковски стално излегува во рингот оваа песна од кога почина тоа, значи сите борби што ги има направено се со оваа песна. Така, тој е еден мал ритуал кај борците. Не, секој си има различен, не, некој има на пример. Суевериот е составен. Да, суеверија. Александар Стековски имаше ритуал стално кога влезе во рингот со десната ракавица прво ја става на раката. Такви некои ситни работи кои што ја креват самодовербата кај борците. Ево, кај Маковски. И мотивацијата, да, јасно. Кајмаковски више борец од пет игра, он си ја знае работата, значи, страв професионален. Максимално посвета на спортот. Кај е негова дисциплина. На Балканското првенство во Бургас пред неколку месеци го зема бронзениот, т.е. сребрениот медал. Само поради тоа што работеше Каеден, Каеден борба придана, значи стилот му беше Каедена во дисциплина на лоу кик. Значи стилот на борбата не беше прилагоден на лоу кик и само ради стилот, а имаше каде-каде посериозни удари задаваше за разлика од противникот, само ради стилот и ради изразитиот гард ја изгуби борбата. Значи таа дисциплина што лагаш мора стрикно тоа да работиш. А он е навикнат на таа дисциплина, така да ова е буквално за се наоѓа на домашен терен што среќа. Ќе видиме како ќе се снајде во дуелот против Тончо Луканов од Бугарија, Слободан Кајмаковски во кадарот. Очекуваме трета победа за нашите представници во првата битка. Дали Варантич од Србија го слобода Игор Атанасовски од Македонија, потоа Ники Ивановски го слобода Спас Ламбов и Александар Најдовски беше подобар од Емил Филимонов. Три дуели, лоу кик, ова е Каеден. Без пардон уште од стартот Кајмаковски во противникот со сите оружје. Нема стално работи со колосни. Нема респект према противникот. Тоа му е една добра одлика што ви се резна. Значи он влага у ринги, сега си најаки видите сите. Врати горе да се на ринги. Видна е разликата во квалитет на страната на нашиот натпреварувач. Далеку поискусен, многу рутинирано во овие позиционирања во ударите во пресметката. Запади се дозволени да гледате, значи, тоа што може да биде чистење на противникот. Се добива впечаток дека може кога сака да ја прекине оваа борба. Ја контролира. Кајмаковски ја контролира во секој момент. Задна рака направо. Не вадеш. Задна рака влиза директно. Така е, само рака тука. Пази нога. Задна рака. Горе га. Горе га. Задна рака. Крај на првата рунда. Слободан Кајмаковски, Македонија. Црни Гакички си на гол против Тончо Луканов од Бугарија. Во црвениот агол, 71 килограм Каеден. Коментар за овие први минути. Убава борба. Доминација на нашата борба. Да, е контролира борбата, значи остава да тече борбата.
ја врати еднаш Вилофа на средина ринга, значи не се дистанцира од борба. Ува, квалитетна прва рунда. И со тоа што судија да не интервенираше во текот на целата рунда, може да се каже дека е добра. Помина многу брзо. Првата рунда, воопшто без прекини. Ја очекуваме втората рунда во дуелот во кој што се надеваме на нов успех на нашиот натпреварувач. Две победи за Македонија против гостите и еден пораз во претходните три борби. Почнува втората рунда. Одлична ескиважа. Ескивира еден удар на противникот од страна на Каймаковски. Еј, овој удар дозволе, значи, ракато или чекич, кај не знам, се чува никога. Бара прекин, Бугаринот, има проблеми со опремата, заштита за огромна заштитната опрема, на десниот сглоб. Протектор, постојан, по избор на борците, може да ги направи на но не смее да биде тврд, за да не дојде потреба. Не, никако мек, само тоа е ради претежно да не дојде до исакоти на Модрис. Мислишен чударот се пренесува изкомплетно, не се осеќа некоја. Дава некоја лажно чувство на заштити, значи не е нешто да може да ви помогне на Бугарин. Один од подот Бугаринот, прекината е борбата. Е, Гардал, гледа кај мага спореше, не е припијан до самата. Браво, кој што може се спрашува. Дали беше удрен или турнат? Бугаринот се па, кога не беше во директен удар. Не беше да бидам на дека. Разновиден е во техниката, кој макости по целото тело на противникот. Мислам дека нема место каде што не зададе удар. Да, шета се ударите, значи, изпушта, горе, доле, го... Гардот на противникот го шета, значи, за ударите горе или доле, за може да погоди да точно до тоа што планира. Крај и на втората рунда. Слободан Каймаковски во категоријата до 71 килограм. Дисциплина К1 против Тончо Луганов од Бугарија. Еве во моментот кога се најде Бугаринот на подот. Сепак тоа беше удар, ќе се брои овој удар. Да, дефинитивно. Сепак тоа беше удар во главата во случајно, значи ништо не сме судија да во текот на броно да трепне што се вика, значи све мора да биде тука. Рунда број 3. Ако е тоа со правилна јачина и правилна техника зададена, значи неправилни удари не се рачунат, колку и да се изведени со пуна снага, значи се мора тоа да биде усклопна дисциплина да која што се работи. Зборувавме за популярноста на овој спорт во Македонија, колку е застапен кај нас, колку клубови има. Па, можам да кажам дека застрашувачка експанзија има овој спорт, сали да се препуни. Луѓето доаѓаат го сакат пред се поради големиот публицитет на овој К1 турнир што го спомнавме и Бранко Цикатич кој што ги има освоено. Значи, луѓето го сакат овој спорт ново. Во Скопје има неколку клубови кои што екзистираат, се валини. Ова беше удар исто. Продолжиме после борбата за ова, ќе тоа кажам. Кирек во главата на Луканов. Но не се предава Бугарина. Солидно подготвен за овој меч, но е два пати едно по друго добива удар во лицето. Овие кличови се дозволени по 5 секунди, значи не може да трае по 5 секунди, ако трае судија, тоа должен да ги раздели борците. Судијата не му дозволува на Бугаринот во да преде во аголот, е сега откако се увери дека има проблеми со опремата.
Да, мора. Тактизираат на преварувачите, ги користат тие моменти да се одморат. Па добро, има некој такви работи, малца колку толку да здивна, дали не може многу да се обнови организмот за тие 2-3 секунди. За да може да се врати во нормала. Вот иде преку, преку јажињата. А бугарскиот репрезентативец, но се враќа борбата во нормала. Колку беше малку попрецизен, ова можеше да биде и крај на борбата. Нов клинч, одново клинч реагира судијата во рингот. Одлично во гардот ги сопира на летите на свој противник, а потоа и го напаѓа директно во отворените позиции свој противник, Словен Комаковски. Ова мора да биде крајно, сепак остана на нозе бугаринот Комаковски. Во нова иницијатива. Крај, има последната рунда. Се чини дека го поштеди понеискусниот надпреварувач во оваа битка, Слободан Комаковски, еве го. Триумфално, со расширени раце, свесен е дека ја извојува победата во овој дуел со гостинот од Бугарија, Тончо Луканов. Категорија до 71 килограм, дисциплина К1, ова е моментот по кој што имаше милост нашиот надпреварувач и го прекина налетот, ќе го добие пехарот. Победничкиот пехар. Трета победа за нашите напреварувачи, пораз во првата од Наигор Атанасовски, од Далибор Антич, потоа Спас Ламбов загуби од Ники Ивановски и Емил Филимонов од Александар Најдовски, сега Тончо Луканов од Слободан Комаковски. Едногласно, очекувано, заслужено го понесува победничкиот пехар по овој